Новиот портпарол на Основниот суд во Штип со проширена надлежност, судијата кривичар Сашко Георгиев на денешната пресконференција соопшти дека судиите го совладале приливот на предмети за 2017 година, со што годината ја оцени како успешна. Тој истакна дека имаат постигнато резултати во решавањето, но и во делот на квалитетот на предметите. Ќе потенцирам дека оваа година, изминатата година 2017 година, имавме зголемен број на работни спорови, но имаме добро совладување на овие предмети. За истакнување е дека во кривичниот дел имаше зголемување на зголемен обем на работа со предмети од областта на кражбите и од областта на наркотични дроги, каде што исто така можеме да кажеме дека во текот на 2017 година се постигнати добри резултати во смисла на тоа на успешно завршени кривични постапки. Георгиев забележа дека во делот на граѓанските предмети совладени и приливот на предмети од областта на имотноправните односи и бракоразводните постапки. Можам да истакнам дека по однос на притворските предмети, дека во текот на 2017 година имавме неколку предмети од таков профил во областта, во кривичната област. Најголем дел од овие предмети се завршени. Сепак најголем проблем е што во изминатите 6 години или од 2011 година во Штипскиот основен суд нема избор на нов судија. Во моментов на предметите работат купно 15 судии, а согласно планот треба да имаат купно 19. Во овој изминат период има судии кои што по однос на тоа дека заминаа во пензија, имаме ситуации кога судии се унапредени во апелационниот суд, имаме судија кој што е делегиран во Основен суд Берово, а имаме и ситуации кога по природен односно имаме починат судија во периодот на 2014 година. За целиот овој изминат период од 4 до 5 години немаме избор на нови судии. И обемот на работа е зголемен, бидејќи, како што реков, работиме како суд со проширена надлежност, а воедно имаме навален број на судии, а исто се однесува и по однос на судската администрација. Георгиев додаде дека се очекува недостатокот од судии и администрација во Основниот суд во Штип да се надмине во текот на 2018 година.